Службениците од повеќе судови низ Македонија и Скопје денеска 2 часа ја блокираа работата во судовите, незадоволни од законските одредби и бараат судската служба посебно да се регулира. Од 10:30 до 12:30 часот откажани се сите судења, а службениците истакнуваат дека доколку надлежните не се произнесат по овој предупредувачки штрајк, ќе преземаат и други мерки. Сдружењето на судската администрација на Република Македонија и синдикатот на УПОС на ден 3.12.2015 година го организира предупредувачкиот штрајк во трајање од 10:30 до 12:30 часот. Штрајкот на предупредување е израз на незадоволството на судските службеници од неповолните законски решенија донесени со Законот за судска служба во 2014 година. Еве ги главните причини. Овој закон беше донесен во нетранспарентна и скратена постапка под изговор дека се вршат измени на постојниот закон. Всушност беше извршена измена на целиот закон. Законот беше донесен во многу краток временски период од само неколку дена и без амандманска расправа и истиот изобилува со многу технички грешки. Законот предвидува поседување на сертификати за познавање на странски јазик и познавање на работа со компјутерски програми за канцеларијско работење, но не за сите вработени. Укинат е степенот на кариера. Предвидува вработување преку мобилност од една институција во друга, а со тоа возможува вработување на неквалитетни кадри на високи позиции. Улогата на Советот на судска служба, како највисоко тело во судската служба, е маргинализирана и доведена до степен на второстепена комисија. Оценувањето е инструмент за казнување, а не инструмент за мотивација и докажување. 5% од судските службеници можат да бидат наградени, но 5% мораат да бидат казнети, иако навремено и совесно ги завршувале своите работни задачи и биле оценети со позитивна оцена. Судиите бараат да се изменат рестриктивните и демотивирачките одредби од Законот за судска служба. Се додека не се случи тоа, тие најавуваат и други мерки кои им ги дава законот да ги остварат нивните права.